Од 26 до 29 октомври во Домот на културата Тоша Арсов во Виница се одржа интернационалниот фестивал на хумор и сатира Ин Виница Веритас. Оваа година фестивалот се одржа со помалку содржини поради состојбата со пандемијата COVID-19. Како и секоја година, на фестивалот се избираа најдобри три карикатури, а оваа година пристигнаа рекорден број, па жирито имаше тешка задача да ги прогласи најдобрите, истакна Благица Стојанова, директор на Домот на културата Тоша Арсов во Виница. Ин Виница Веритас е фестивал за хумор и сатира кој традиционално се одржува во нашиот град. Оваа година се одржа од 26 до 29 октомври. Главниот фокус на фестивалот се карикатурата и театарската комедија. Имавме две театарски претстави, од која една на театар Провокација, со театарската претстава Разведи ме во режија на Роберт Ристов. И во четвртокот имавме стендап комедија на Надица Петрова од театар Златен Елен. Во рамките на карикатурата оваа година имавме рекордно добиено број на карикатури од вкупно 759. Значи, учесници имавме од 46 држави од светот. Заокруживме 295 автори. Уметниците твореа на тема „И после се животот е убав“. А главната награда му припадна на Лук Вернимен од Белгија, второ наградена е карикатурата на Хуле Ханусич од Австрија и трето место е карикатурата на Валентин Дружинин од Русија. Значи, во рамките на неофицијалната програма од фестивалот имавме изложба на карикатури на нашиот познат карикатурист Миро Ѓоргиевски, кој што беше поставена во холот пред сината сала. И самиот фестивал го завршивме во петокот со едукативни часови за карикатура, хумор и сатира, кои се одржуваат во нашите основни училишта. Обучувачи се Миле Манчевски, карикатурист, и Миле Ѓоргиевски, афористичар. Значи, фестивалот и покрај тоа што се одржа во услови на пандемија, беше со еден сеопфатен репертоар, започнувајќи од театарската комедија, изложби на карикатури и едукативни часови наменети за нашите најмали, тоест учениците од општина Виница. Програмата на фестивалот заврши со карикатуристот Миле Манчевски Милман и афористичарот Миле Ѓоргиевски, кој одржа едукативни часови за карикатура, хумор и сатира во основните училишта во Виница.